Тоа е еден клучен стратешки документ кој неслучајно потребно е толку време, сепак доволно време за да се изработи и да биде основа и насока за сите стратегии, значи и планови и на локално, и на регионално, и на национално ниво. Центарот за развој, како и сите други седум центри, има потпишано меморандум за соработка со Министерството за животна средина, токму за да биде дел партнер во подготовката на овој просторен план, со тоа што ќе помагаме, еве, со сите наши расположиви документи и секако и од општините во рамки на Југозападниот плански регион, се со цел да се добие еден квалитетен документ за наредниот долгорочен период. Денешната посета е организирана со цел да ве запознаеме со почетните активности на изработка на Просторниот план на Република Северна Македонија. Претставници од нашата институција, Министерството за животна средина и од Агенцијата за просторно планирање, ќе се обидат да ви ги објаснат законските надлежности што ги имаме во оваа област и секако придонесот кој го очекуваме од општините, за да можеме заеднички да ги креираме политиките за просторен развој во иднина. Ви благодарам.